И денеска, точно на време, на вистинско место почнува Фактор здравје, вашата здрава навика. Ова ново продолжение од емисијата денеска повторно ќе го приближиме преку темата и разговорот со првата приватна општа болница Ремедика, болница која што минатиот петок на 7 април, светскиот ден на здравјето, го прослави својот 12-ти роден ден. Еве ги останатите детали од денешната емисија. Споменав и уште еднаш ќе кажам дека на 7 април Ремедика го прослави својот 12-ти роден ден. Почнувајќи од 2005 година до оваа 2017 година, Ремедика прерасна во врнвар здравствена институција која што ги задоволува барањата на граѓаните за квалитетна, одговорна и достоинствена здравствена услуга. За Ремедика постојат многу факти кои што може да ги предочиме, но во оваа прилика само ќе издвојам дека Ремедика е прогласена за македонски шампион во категоријата животна средина и корпоративна одржливост од страна на Асоциацијата за Европска бизнес награда, со што е признаена како водечки бизнес од страна на еминентни бизнес професионалци. Ремедика е првата приватна општа болница во Република Македонија, која што е оствари и применува светски стандарди и протоколи за квалитетно здравствено диагностицирање и третман на сите состојби и болести. Останатите аспекти, нормално, секојдневно ќе ви ги презентираме секој вторник во соработка со Ремедика, а пред да ја представам гостинката и темата, уште една особеност за која што Фактор здравје беше прогласена за партнер кој што е корпоративен, соработлив и пред се придонесе за составот и за презентирањето на Ремедика на медиумите. Тоа е наградата која што ќе ја видите во продолжение и беше доделена токму на свечениот коктел на 7 април. Денешната тема со која што повторно Ремедика гостува во Фактор здравје во вашите домови ќе биде концентрирана на дојките, на инспиративниот би рекол женски орган, поточно ќе зборуваме за рано откривање на болестите на дојка. Оваа тема денеска ќе ви ја презентираме како представник на првата приватна општа болница во Република Македонија Ремедика преку разговорот со доктор Наде Петановска, која што е специјалист по радиодиагностика. Доктор Петановска, добар ден и во името на Фактор здравје ви благодарам за доделената награда вака јавно. Ви благодарам. Секако е заслужена затоа што секој сме имали убави искуства со соработката со вашата телевизија. Да, ви благодарам телевизија. Уште еднаш јавно и посакувам убаво да се чувствувате, а задоволството да бидете вие со нас ќе го споделиме во продолжение, поточно по првиот блок реклами. Изберете VIP Family Hero и добите неограничени разговори и SMS-и кон сите мрежи и 3 гигабајти интернет за само 599 денари месечно. Повеќе за вас. VIP. Дали често чуете да е некој из вашег окружења болест, да има најтежу болест? Прво што сигурно помислите јесте учинит ќу све да се заштитим да до овога не дојде. Комшија, за вас е решење G132 Plus Natural. Ни у једном препарату нећете пронаћи толики број природних састојака и да одговарају вашем организму. Ради се по јапонској формули, специјално за International Health, а производи се у Немачкој. International Health мисли на вас и на ваше здравје. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски, 44, на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734-350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Ремедика. Прва приватна општа болница. Праше пријател. Зашто сте цели живот на диети, а нисте успели постичи своји желјени резултате? Пробали сте са смањењем калорија, избацили сте масно, јели више воће житарица, али није било дугорочног ефекта. Време да пробате нешто сасвим другачије, ставите масти у фокус ваше исране. Представљам вам липосукцијску исрану, јединствену диетотерапију са којом можете скинути 7-10% од своје почетне телесне маси за само 2 неделје и то без гладовања. Зато кренете одма и учините нешто добро за себе и своје здравље.
Izberi VIP Family Hype i dobij 6 GB internet i neograničeni razgovori vo VIP za samo 449 dana mesečno. Povećje za vas. VIP. Денешната тема во Фактор здравје е насловена рано откривање на болести на дојка, тема која што денеска ќе ви ја презентираме преку стручниот коментар на доктор Наде Петановска, специјалист радиодиагностичар од првата приватна општа болница Ремедика. И на 609-1925 и 609-1924 ги очекуваме вашите прашања доколку ги имате, а овде користам прилика уште еднаш она што го спомена вербално и визуелно да го видите. Ова е наградата која што Фактор здравје доби од Ремедика и роденденот на Ремедика беше од бележан со уште два факти или две нешта, отворањето на новата конференцијска сала и сала за состаноци и новиот простор на IVF или одделот за инвитро оплодување или биолошки подпомогнато оплодување во Ремедика. Тимот на Ремедика, да подсетам, секојдневно ви стои на располагање на 02-2603-100 и 072-443-200. Доктор Петановска, ракот на дојката е се уште број 1 малигно заболување кај жените, но за да дојдеме до тој момент или да не дојде воопшто до појава на ова малигно заболување, токму ја посветуваме денешната тема и фактите кои што денеска ќе ги предочите. Што освен малигното заболување или ракот на дојката како најстрашно и најсериозно заболување се случува во однос на состојбите и болестите на дојката? Секако, првиот страф кога жените доаѓаат на преглед на дојка е откривање на карцином на дојка. И секоја секој симптом кој ќе го осетат, секоја напипана грудка, болка, исто толку од брдавицата го поврзуваат со карциномот на дојка. Но, за среќа, постојат многу други состојби и болести на дојката кои се почести, кои се многу чести во женската популација, посебно во оној репродуктивен период, значи во периодот после пубертетот, во тек на пубертетот секако одредени за болести или состојби, но во репродуктивниот период на жената, некаде, значи, после пубертетот, се до менопаузата околу 50-та година, се случуваат голем број на промени во дојките и голем број на болести кои можат да се појават, а да не се карцином. Така да, најголем број од симптомите кои жените ги чувствуваат во текот на својот живот се причинати од други фактори. Дојката, како еден бовет само на кратко да кажам, е орган кој не е мирен, кој се движи, кој се променува во тек на животот на жената под дејство на естрогените, под дејство на хормоните, на женските хормони. Значи, започнува да се развива во тек на пубертетот, кога започнуваат да бидат активни хормоните од јајниците, се развиваат дојките и нивна основна улога и задача, значи во текот на животот е после породувањето да направат млеко за хранење на новороденчето. Или лактација, лактација за хранење на новороденчето. Или лактација за партнерите. Секако. Секако. Значи, дојките се во целиот тој репродуктивен период зависни, активни и зависни од хормоните. Така да промени во нив се чувствуваат и физиолошки нормално во текот на менструалниот циклус. Значи, секој месец имаме некакво движење во дојките. Пред менструација, по дејство на хормоните, они се самите млечни жлези набрекнуваат, се прошируваат каналцињата поради напливот на крв во дојките се очекува, се осеќа како оток во самите дојки. Со добивање на менструацијата, не настанување на бременост, сите тие симптоми се повлекуваат. Значи, движењето, таквото хормонска активност може да биде во некои месеци поназначена, во некои периоди на животот поназначена, во некои помирна. Исто така, во тек на бременоста се случуваат уште поголеми промени во дојките. Лактацијата си е сосема друга една состојба на дојките. Со текот на старењето во пременопаузата, каде што имаме промена, варијација на хормоните, и тогаш настануваат големи промени во самите дојки. Така да, дојката не е еден статичен орган и не е орган што можеме еднаш да го прегледаме или повремено да го прегледуваме и да сме сигурни дека таму нешто не се случува. За жал, и карциномот на дојка е најчесто хормонски зависен, а и најголемиот број на болести во дојката се исто така хормонски зависни. И затоа се јавуваат во овој период кога хормоните се активни во периодот на животот на жената. Се рачуна дека
А секоја осма жена во текот на свој живот, некаде до 85-та година гледано, ќе заболи од карцином на дојка. Секоја петта жена што боледува од малигном е болна од карцином на дојка. Така да, секогаш кога ги разгледуваме сите овие болести и состојби кај жените и сите симптоми што ги даваат таквите бенигни, да речам, и други болести, секогаш ние цел при прегледите да не промашиме или да откриеме тумор. Или она што ни тема денеска, рано да се открие, бидејќи тоа да по автоматизам значи дојка. Добра прогноза. Так. Кажавте дека најголем дел од болестите и состојбите за жал, односно за среќа, не се малигни болести, не се карциноми, тоа значи дека одредени состојби болести даваат симптоми, како што рековте, други се асимптоматски или нема так. Симптоми. Што е она што ги карактеризира првенствено тие што даваат одредени симптоми? За каква патологија, што зад нив може да се так. Крие? Значи, најчести од бенигните промени на дојката е така наречената фиброцистична болест на дојката. Во еден висок процент од жените имаат некакви промени во смисла на фиброцистична болест. Значи, тоа значи во дојката да имаме цисти, помали, поголеми, повеќе или помалку на број, проширени каналчиња, зголемено сврзнотките во дојката и кои дава одредени симптоми. Фиброцистичната болест е најчестата патологија во дојките и за среќа во главном бенигна работа и затоа не се вика повеќе фиброцистична болест, него фиброцистична состојба на дојките. Значи, најголемите симптоми кои ги дава оваа состојба се болната, поголемата, поизразена болна осетливост на дојките во одредени периоди на животот на жената, во одредени циклуси, потоа напипување на чворови, тврдини во дојките, кои може да се појава, значи, од нагло наполнување на некоја поголема циста, појавување од како гроздови на наредени цистички и сето тоа се на палпација се чувствува, но не прави влечење, него испакнување за разлика од карциномите на дојка. Исто така во фиброцистичната болестна состојба на дојката може да се појави и лачење од брадавиците. Значи, сите оние симптоми кои ги кажуваме како симптоми што треба жените да ги имаат на ум при карцином на дојка. Значи, напипана тврдина, болна осетливост, влечење на брадавица, исцедок од брадавица, сето тоа може да бидат симптоми и на многу бенигни промени во дојката. Значи, дел од овие, оваа фиброцистична состојба ја рачунаме дека е во најголем случај бенигна. Кога во дел од тие каналчиња имаме промена на епителот, на клетките, растење негов, или како промена на клетките во смисол на некакви диспластични промени, не знам како тоа поедноставно да го објаснам, значи промена на ниво на клетка некаква, ако гледаме, тогаш може да бидат знаци, значи, за поголеми некакви измени во ткивото на дојката, што би било ризично понатака за појавување на карцином на дојка. И затоа ние жените што ги имаат поизразено ваквите фиброцистични или мастопатични промени, ги советуваме да доаѓаат почесто на прегледи, се со цел за откривање на ваквите поизразени промени во дојката. Затоа што самата жена со вака променети дојки постојано ќе чувствува некакви гручиња, некакви симптоми, тврдини во дојките и не може самата, значи, да се само прегледува и да се ослонуваме само на само прегледот, затоа што може да се промашат многу ситни работи што може да ни значат почеток на еден карцином. Го имаме и првото јавување, се извинувам што ќе ве прекинам за момент. Добар ден. Добар ден. Го слушаме вашето прашање, поставете го. Пред 3 месеци ми откриен карцином на дојка 1А стадиум. Немав хемотерапија, само хормонска терапија. Сакам да прашам нешто во врска со тоа докторката. Прогноза и иначе се работи за папиларен карцином со изграден од мултинозни и криптиформни клетки. Добро. HER2 негативен, а високо хормонски завис. Климањето со глава значи дека е доволно. Добро. Како информација. Благодарам, да. Господја, за вашиот интерес. Така, значи, за среќа пациентката има првиа стадиум. Шо ни е
што е тоа рано откривање и што ни значи раното откривање на карцином на дојка во склоп, мислам дека со тоа ќе одговарам и на и само и на како подпрашање дали асимптоматски и да нема одредени симптоми жената треба така. Да дојде на преглед, да. Значи, единствен начин за да откриеме ран карцином е доаѓање на преглед кај асимптоматски пациентки. Кога нема симптоми. Кога нема симптоми. За да може да го напипа карциномот, он би требало да биде пораснат, барем од прилика 2,5 сантиметра, провизорно е некоја димензија, за да може да се напипа во дојката. Рано откривање на карцином, ние откривање на карциноми помали од 15 милиметри, помали значи од 10-15 милиметри, тоа значи од прилика околу сантим, што многу тешко може да се напипа или да даде некакви симптоми. Значи, нити болка мора да даде за во зависност од место положбата, многу ретко може да се напипа тој карцином, единствено ако има среќа пациентката да е поставен некаде по површно до кожата, па случајно да се напипа. Значи, прв предуслов да откриеме рана фаза на карцином на дојка е редовното доаѓање на асимптоматски жени на преглед. Тоа подразбира младите жени да доаѓаат редовно после 25-та година на ултразвучни прегледи, а после тоа со возраста се започнува и со мамографскиот преглед од прилика некаде околу 40-та година. Ризичните групи на пациентки започнуваат порано со мамографски преглед, некаде после 35-та година од животот и почести ехо прегледи на 6 месеци од прилика. Значи, само така имаме можност да откриеме, а навистина со новите апарати, со новната технологија која многу ни помага во медицината, посебно во мојата струка рентген диагностиката, имаме можност да откриеме промени кои се од неколку милиметри, од 4-5 милиметри сме откривале карциноми под ултразвук или на мамографија, кои секако или извадени и откриени промени што се суспектни за малигно и сме откриле и дури и карцином инситу, значи пред да почне да ствара да прави маса, да прави тумор. Што значи тоа? Карциномите на дојка во прв стадиум се скоро 100% да речам излечиви. Значи не зборуваме за преживување од 5 години, него за комплетно излекување. Значи првите стадиуми, првиот стадиум на како што и рече господјата, нели? Да. Еден А стадиум, значи и еден Б стадиум имаме над 95% излекувани пациентки. Со тоа што, значи на пониските стадиуми не мора да се дава хемотерапија, што е голема предност, големо олеснување за пациентките. И господјата рече, нели, само хормонска терапија. И оправдано е што не се дава хемотерапија. Ако е, значи, хормонски зависен туморот, ќе се даи хормонска терапија или биолошка терапија на херцептинот е негативен изиниот тумор. Така да, шансите се навистина одлични за излекување. И затоа се и апелите, затоа се советувањата, затоа треба да се подигне свеста кај жените да доаѓаат на прегледи тогаш кога не осеќаат симптоми. Затоа што кога ќе се напипа туморот, веќе е во одмината фаза, стадиумот ќе биде повисок, најверојатно сите тие процедури понатамошни после операцијата, сите терапии ќе треба да ги прима жената, што е многу покомплицирано, но за среќа да спомнам и тоа дека и понапреднатите стадиуми со поновата значи со поновиот напреток на медицината и на хемотерапиите имаме одличен процент на излекувани пациентки и во понапреднат и добра прогноза. Значи треба да бидеме свесни дека многу работи во организмот можеме да контролираме. Значи, не можеме ние во смисъл на болестиве на дојка, во карцином на дојка, да ги промениме некои факти. Тоа што сме жени, што ги имаме ризикот да заболиме од карцином на дојка. Тоа што имаме различни, значи, организми, различни жени, што некои, оние што се поизложени подолго време на хормонската активност на ениците, значи, жени што рано добиле менструација, касно им завршува менструацијата во тек меѓу над 50-та година, се подолго време, подолги години изложени на дејството на тие хормони кои ни се ризик фактор за појавување на карциномот. Тоа не можеме да го избегнеме. Генетската предиспозиција кај некои жени, значи мутација на гените кои се носители на
ризикот за појавување на, на карцином на дојка, фамилијарната анамнеза, расата, затоа што и тоа одредени раси се поподложни за добивање, белата раса повеќе отколку црната, одредени географски подрачја се поподложни да. на карцином на дојка. Значи, таквите работи не можеме да ги, да ги промениме, но можеме да промениме начинот на, на животот, исхраната и редовните контроли може да на вистина да ни го спасат. Во последното, да, чекам да го кажете и најзначајно би рекол, повторно да апелираме, дори кога нема симптоми, а симптоматски да се доаѓа на преглед. Ви благодарам за овој прв дел од разговорот. По блокот реклами ќе ја продолжиме емисијата, но предходно знак од режијата имаме дека уште едно јавување имаме на линија да го слушнеме. Добар ден. Ало, добар ден. Господи, добро дојдовте во Фактор здравје, ве слушаме. Вака, јас сум оперирана од канцер пред година и пол, прв стадиум, херц негативно, примав 25 зрачина, иначе камен е дуктален ин сито. Добро. Па ме интересира, сега сум на хормонска терапија, примам анастрозол, па ме интересира мислене на докторката. Во едина што може да се случи. Благодарам ви за вашето прашање. Секој е добро. По блокот реклами ќе добиете одговор на вашето прашање. Изберете VIP Family Hero и добите неограничени разговори и SMS-и кон сите мрежи и 3 гигабайти интернет за само 599 денари месечно. Повеќе за вас. VIP. Е, другари, ево стигу е G-Kids. Препат содржи 7 активних природних састојака кои удружени штите имуни систем. Ćao, gejmeri, evo za vas sam donio jedan specijalni G-Kids, može? Ne sadrži šećer, rastvara se u vodi, kurkuma mu daje narandžastu boju, a prirodnim putem se je došlo do arome breske. Nije šala, nije vic, stigao je G-Kids! Дозволете стручен тим да ве доведе до посакуваната перфекција. Дермапен, PRP вампирски третман, ласерски третмани, липолиза, ботокс, филери на сите регии со најнови методи. За перфектно убав изглед и здрава кожа. Дерматолошко-естетска ординација Дерма Плюс. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна ехо дијагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 00 00 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. За бистар и чист поглед, за да гледате без очила, и близу, и далеку. Безболно со екзаймер ласер технологија. Збогувајте се со вашата диоптрија. Имате перде со ефикасниот фако метод. Брзо и ефикасно отстранете го од вашите очи. Лидери во Македонија и во регионот. Европска очна болница, Скопје. Сузана, дивно изгледаш, тебе липосукцијска исхрана видно пријала. Колко си скинула? 15 килограма. И што е најважније, нема јо-јо ефекта. И јас сум скинула 15 килограма. И тачно онако како е Кенан реко. Пази што јадеш и ништо ти се неќе врати. Тато, а што друго се прави од млеко? Домашен јогурт од алпско млеко, например. А како, тато? Едноставно, го загреваш млекото, додаваш лажичка јогурт и чекаш да стаса. А павлаката? Исто, сине, само од најсвежа павлака. Ние нашите производи ги правиме едноставно. Алпско млеко, во хармонија со природата. Избери VIP Family Hype и доби 6 гигабайти интернет и неограничени разговори во VIP за само 449 денари месечно. Повеќе за вас. VIP. Ја продолжуваме денешната емисија со доктор Наде Петановска, специјалист радиодиагностичар од Ремедика, а да подсетам дека Ремедика со свој центар за мама диагностика е присутна во Тетово и со своја поликлиника во Струмица, а за сите ваши јавувања, прашања и закажување термини ве упатувам во болницата во Скопје на булеварот 16-та Македонска бригада во населбата Железара и двата директни телефонски броеви 072-443-200 и 02-2603-100. Пред да одговориме доктор Петановска на господијата пред рекламите, уште едно јавување имаме на линија. Добар ден. Ало, добар ден, дали ме слушате? Дали сте на линија, ве поканувам да бидете во емисија, доколку не се слушаме.
повторно имате можност да се јавите на двата понудени телефонски броеви, да одговориме на господјата. Исто така, еден А стадиум рече. Да, подоа речи и карцином ин ситу, како и да, да е, тоа се секако одлични стадиуми. Со оглед на тоа што имала зрачења, спретпоставувам дека е правена квадрантектомија, значи не целосно вадење на дојката. Е, тоа е уште еден момент кој е одличен за жените и што ни го возможува раното откривање на карцином на дојка, значи да ја избегнеме комплетната мастектомија, значи комплетното вадење на дојката. Кога е помал карциномот, имаат можност хирургите да ги направат и тие поштедни операции на дојка, значи да се извади само делот од дојката, да се сочува изгледот на структурата и убавината, деколтето на кај жената, што е секако многу важно. Жените го знаат, ако мажите не можат да не разберат. А и мажите сигурно. Секако. Така да, уште една придобивка за од раното откривање на карцином се и тие поштедни операции, со разлика со тоа што кога имаме остаток од кивото, тогаш се обавезни зрачните терапии. Прогнозата и кај оваа пациентка, јас или праша би што била, треба да прави, да? Да, процедурално би било одлично. Значи, што правиме после операција на карцином на дојка, после овие терапии што треба... Неколку често треба да ги контролирате? Онколозите ќе си препорачаат сите тие терапии што ги треба или не треба да ги примаат жените. А понатака, првите 5 години од животот, од наша гледна точка, значи, се препорачува ехо преглед на секој 6 месеци, а мамографија и ехо преглед еднаш годишно. Потоа, во зависност од стадиумот на болеста, отприлика се враќаме на оние редослед на прегледи што важат и за сите останати жени, а тоа е најчесто еднаш годишно прегледи. Значи, и прегеска спомнав само сега на кратко ризик факторите кои се покрај оние на кои што не може да влијаеме и на кои што може да влијаеме. И значи, друг уште еден ризик фактор што треба да го споменам се близок род во фамилијата, значи жени што имаат прво колено, мајка, сестра, ќерка заболени од карцином на дојка се зголемува за два пати ризикот за добивање на карцином на дојка или жени што се оперирани предходно од карцином на дојка, појава во друг дел од дојката или во другата дојка е едно 3-4 пати повеќе зголеме. Кажавте во првиот дел од разговор дека мамографијата се препорачува некаде околу 40-тата година, а кај жени кои што имаат некоја оптовареност и по 35-тата година. Уште една што е мит, сакам или стереотипи да ги разбиеме. Колку мамографијата е штетна и колку на вистина ви помага вас како радиодиагностичар за понатамошни следувања? Така. Значи, радиолошките методи за испитување на дојката се следниве. Како основен метод е мамографијата, потоа ултразвучниот преглед, потоа имаме магнетна резонанца на дојки, сцинтиграфија, томосинтеза, еластографија, нови методи што се употребуваат како додатни, не како основни во преглед на дојката, галактографија, значи снимање контрастно на каналите на дојката и интервентните процедури кои ги подразбираат биопсиите како додаток за поставување, достигнување до крајна диагноза. Значи, мамографијата ни останува златен стандард во испитувањето на болестите на дојка и во откривање на карцином. Убаво спомнавте митот за штетноста и митот за болноста за мамографија. Секогаш го спомнуваме и секогаш ние... Мора да ги разобедуваме да жените. Да ги разобедуваме жените шо е што од тоа. Прво, за штетноста на мамографијата. Мамографијата е метода, рентгенолошка метода која користи рентген зраци. Значи, посебен тип на рентген зраци во посебно конструирани мамографски апарати кои имаат минимална доза на зрачење. Значи, новите дигитални апарати, за разлика од аналогните постарите, употребуваат при една мамографија за упола помало рентгенско зрачење. Или за една мамографија примаме зрачење колку што би примиле за 3 месеци космичко зрачење. Или од космичкото зрачење што го прима организмот при еден подолг прекоокеански лет што трае 8 до 10 сати. Кога никогаш не никаде, кога патуваме не броиме колку ни е озрачувањето од природата. Да. Во бројки е толку. И тоа е минимално и тоа е сосема нештетно. Значи, и од оно што ни беше предходно искалкулирано како нештетно за дојките, сега со новите апарати е уште намалено за половина. Тоа е огромен процент.
Дали е болно? Е, уште еднаш и имаме јавување само така, да ви напомнам. Мамографијата мора да, за да добиеме слика, да направиме притисок со одредени педали на, на самата дојка и се снима во две проекции секоја дојка. Значи имаме 4 снимања во, во текот на мамографијата. Притисокот е минимален, посебно со исто така разликата меѓу старите и новите дигитални апарати. Значи минимален, онолку колку само да ја задржи дојката, значи не повеќе, не болка апсолутно. Значи кога можеме да ја планираме мамографијата, кога не ни е симптоматски и дојде на подхитно жената на, на преглед, кога ја планираме мамографијата, јас препорачувам, мислам и секоја се препорачува да биде тоа ако жената е се уште во репродуктивниот период, после добивање на менструација, тогаш кога отокот на дојките е намален, кога болноста на дојките е малечка, за и таа минимална компресија и бол, да не предизвика болка кај жената. Да. Така, уште едно јавување имаме да го слушаме. Добар ден. Да. Ало, добар ден. Добар ден. Го слушаме и вашето прашање. Едно прашање. Пред една недела на левата дојка ми се појави црвенило и голема болка. Добро. И... Многу ме болеше. Отидов на лекар, ме прегледа доктор, ме прати ја на ехо, ехо ме прегледаја, ми дадува антибиотици да ги пием и уште ги имам и пупката ми се повлекува внатре. Дали ова доволно или ви треба уште некоја... Возраст само. Да, на која возраст сте вие, господја? 69 години. Добро. Дали ова доволно? Добро. За одговор. Ви благодарам и за вашиот интерес. Значи, вака, по симптомите, како што и кажа пациентката, најверојатно се работи за воспаление. Значи, многу, не толку ретко, колку што жените сметаат, се појавуваат воспаление и надвор од периодот на лактација. Ние знаеме дека многу често мастити или абцеси, како поголеми воспаленија, се јавуваат најчесто во период на лактација, кога имаме најмногу контакт со надворешната средина преку каналчињата, но не толку ретко и во сите други возрасти и во понапредната возраст може да се појави маститис или воспаление. Примарно што правиме тогаш кај тие жени, тоа на што е препорачано и на пациентката антибиотска терапија, обилни облоги со ациди борици и контрола. Во моментов, ако е болката поголема и воспалението акутно, се прави само ултразвучен преглед. Штом симптомите за воспаление малку се намалат, треба да се направи и мамографија, ако жената нема во еден одреден период, значи ако е поминато 6 месеци или година дена од предходната, секако би требале да направиме мамографија. Ако после 10 дена со антибиотска терапија симптомите не се повлекуваат, значи, треба да помислуваме и на на покомплицираните воспаленија, тие што се собирање на гној или абцеси, ќе се види после неколку дена, ако не помага антибиотикот, се формира тој абцес и на палпација и на ехо ќе се види тој абцес. Али ако имаме непроменета слика на ехото, на ултразвукот, а се уште стојат наците на воспаление, треба да се помисли и на еден тип од карциномите, инфламаторен или воспалителен карцином, што дава слична слика како воспалението, а може позади него да се крие карцином. Така да треба да одат до крај испитувањата кај секоја пациентка ако не се смируваат симптомите, да се направи и мамографија, да се направи и биопсија ако треба, секако мораме да се исклучи карцином, да имаме точна дијагноза за што се работи. И во интерес на времето и за крај на овој разговор, уште биопсиите неколку пати ги споменавте, так, тие следат по сомнителното или нешто суспектно откриено претпоставно. Така, тоа нешто било што откриеме на мамографија или на ултразвук, ние мораме да бидеме сосема сигурни за што се работи. Значи да поставиме дијагноза дали се работи за бенигно, дали е сомнителна некоја промена што се вади или што треба да се реагира, да се лечи, да се оперира или било како, или да поставиме дијагноза за карцином. Биопсиите на дојката исто така морам да нагласам дека се сосема нештетни, безопасни, не можеме да направиме ништо да влошиме во ситуацијата ако направиме биопсија. И дали вие како специјалисти по радио дијагноза само така, вие сте? Значи, биопсиите треба да ги врши оној што ја визуализира, што ја гледа промената. Ако промената ја гледаме под ултразвук, треба да боцкаме под контрола на ултразвук да сме сигурни дека е земена од тоа место што сме го виделе. Ако промената се гледа само на мамографија или тоа се микрокалцификати кои ги гледаме само на мамографија, ги боцкаме под мамографија, вореме дека постои и специјален додаток на мамографот, тоа се вика стереотаксична метода, која
со компјутерски подпомогната ни алоцира самата промена, што можеме да ја видиме само мамографски. Или да ја био, или да биоптираме таму, да, на тоа место, или па да ја обележиме со жица и да оди така обележана дојката на хирургија да се извади кај хирургот, точно одредена зона која ни е сомнителна. Значи, многу лесно е да се биоптира или да се постави дијагноза и само со пипање или само со обична мамографија кога промената е поголема, кога е јасна со сите карактеристики за бенигност или за малигност. Кога имаме некаква дискутабилна промена, значи нужни се и необходни се биопсиите за да поставиме дијагноза, за да може понатака да го планираме лечењето што поефикасно и што побрзо. И тоа за дојката во главном треба да одат во најголем процент кор биопсиите, значи поголемите биопсии со земање на парче од ткиво, за разлика од тенкоиглената биопсија која најмногу ја користиме за пунктирање на цисти и на такви течни и помеки промени. Така да, уште еден совет на жените, да не се плашат од сите методи што ќе им ги препорачаме. Сето тоа е во нивни интерес и со никаква, значи, опасност по нивното здравје. Една препорака да одберат центар кој е референтен за преглед на дојки, кој има убави апарати, кој има современи апарати, да се направи мамографијата со целата нејзина корист. Значи, перфект, не убаво направена, не одлично направена мамографија. Треба да се стремиме да направиме перфектно направена мамографија на одлични апарати со обучен персонал кој ќе ја направи таа мамографија и сигурно, да поставиме точна дијагноза за сите промени што ќе ги видиме. Ви благодарам, доктор Петановска, за сите овие совети и информации кои што ги донесовте. Уште еднаш благодарам за наградата од Ремедика до Фактор Здравие и секој е добро. Благодарам уште еднаш. Доктор Наде Петановска и тимот од Ремедика ви стојат на располагање на 02-2603-100 и 072-443-200. Ви благодарам за вашата соработка и интерес и внимание денеска и поздрав до утрешното ново продолжение од Фактор Здравие. Пријатно. Изберете VIP Family Hero.